Буч Касади, именувајќи се себе си како Джеймс Блекторн, тргнува во авантура заедно со помлата Рамија, каде подоцна тие двајца ќе бидат мета на други криминални банди. Don't you agree? You were dead. Now you have it all. Your name, your life. You're a damn legend. And here you are. Here you are. Here I am. Блекторн, вечерва во 23 часот и 35 минути.